Aj, dobar dan. Šo je ima? Dve su ovih kupatilo šo ima, ništa nema. Otkao go napravim YouTube kanalov, otkao snimam videa, cijelo vreme gledam na... Mislim, na svekoje video što ga objavam, gledam neka ima barem po jedan komentar. Šo rabotiš, da li si u vojska, šo je so vojska, da li možem da se prijam u vojska, šo treba da pravim, kako treba pravim. Da razjasnime, ne sum u vojska i nikoga što više nema ni da bidam. Не ми се збори на таа тема, затоа дали сум, зашто не сум, исто има такво прашање, зашто не сум во војска, доколку не сум. Кратко, пошто не ми се збори на таа тема, 80%, односно 20% е да речеме моја кривица, да не видам ја светец, меѓутоа 80% кривица има државава, политиката што ја води држава и две политички партии, најголеми, што нема ги спомнам, што ми ја имаат подеднакво ебено мајката, така, како едната, така и другата. Друго прашање, што ми го имате поставувано исто, одамна, и на Инстаграм до душа, на Инстаграм повеќе, скоро на секоја стори што ќе оставам такво има брат со војска овона, дали може да се пријава? Мислам дека поише не може да се пријавувате за доброволци да служите тој воен рок што е, заради тоа што од војската е направен баш и бозук, еве, нека ме нападнат, меѓутоа од војската е направен опасен баш и бозук. Порано требаше да служиш доброволен воен рок за да имаш право се пријавиш за професионален војник да конкурираш, па потоа да тераш натака, нели? Е сега пред неколку години сменија тоа заради тоа што не можеа како да убацат кадар, затоа што не сакаа да служат војска луѓево, пошто и однака сите ги пикаат со врски, за да можат полесно да ги пикаат најверојатно и да напунат бројката што треба. Повеќе не мораш да служиш доброволен воен рок за да можеш да бидеш професионален војник. Што треба да направиш, кога има конкурс, само пријави се за да конкурираш и можеш така, ако имаш врски и кьордас и без една нога ќе влезеш. Значи добри врски и влагаш. За жал таква е ситуацијата у државава. Напаѓајте ме, што знаете, правите, душата не може да ми ја земете. Значи, ја најдобро знам како е тоа. Од друга страна, не ми се збори на таа тема, не сакам да зборам за тоа дали ме избркале, шо ме избркале, дали сум бил, не сум бил, кој ме направил, шо ме направил, зашо не ме примили или зашо ме примиле. Може би некојаш кој ќе бидам доволно изнервиран, ќе си ја кажам и таа страна при каската. Сега сакав да кажам да позборам околу ова доброволниот воен рок. Да, последен пат кога бев среќен, беше 2014 година, вистински среќен, беше 2014 година, кога се пријавив да служам војска. Сакам за тоа искуство малце да зборам, пошто доста ме прашале. Значи да сумираме, тоа мислам дека повеќе го нема, не ме фаќате за збор, меѓутоа доброволно мислам дека повеќе не може да служите, затоа што е тргнато тој предуслов за да можете да бидете професионални војници, односно да конкурирате. Значи секој може да се пријави да конкурира за професионален војник, иако не му го препорачувам тоа. У некој друго видео може би ќе ви кажам и зашто. Е сега беше, мислам, откако знам за себе, сакам да бидам војник, цел живот сум работел на тоа и да речам ми се исполни до негде желбата кога се пријавив доброволно да служам. Се пријавив 2014 година, само што завршив со школа, значи завршив посредно и веднаш се пријавив за да служам. Ако сум завршил у јуни, значи веднаш се пријавив и следниот воен рок пошо гутнав тој летниот, беше у јуни така нешто починеше и се пријавив на есенскиот. Аз мразам зима, многу мразам ладно и тоа ми беше малце како предизвик, ако се пријавам у есен, значи тоа доаѓаше негде октомври. Значи ќе бидам у војска до негде ка при крај на зима така нешто. Значи зимата најладното ќе го поминам у војска. И не беше како предизвик, се пријавив. Деца 18-19 години, ми стига поканата, нели, за војска. Чудно чувство маме моева. Одиме се, мислам, се пријавуваме у Велес, служеб војска. Одам у Велес, на капија све, знаеш, одма е друго, бам бум, како проаѓаш капија. Малку си исплашен, малку си... Не бев исплашен, ми беше толку многу мерака, ме ново, знаеш, од лудување по улици, ваму, таму, об хиерархија најнаш, уба, мада, тогаш уште имаше нешто од хиерархија у наша војска која што сега е, ајде, нема врска, нема, зборам се тоа. И влагаме, внатре се пријавуваме све, да не ја должам се, првиот ден не ни задужија ништо, значи, уствари задуживме некои чизми, не знам што задуживме првиот ден, ама пушки, пиштоли, тоа ништо. Влагаме и сега, што ми се направи кеф, што ми беше многу битно, што сакам да го кажам, зашто знам дека сум роден за таа професија, иако нема врска, ајде реков, нема да се жалам. Како знаев дека сум роден за тоа? Влагам првиот ден, по вечерие се вика тоа, се местиме у павилјонов кај што треба да спиеме, 60 луѓе, колку бевме у мојот тим. И сега пази има 64... 60 бевме негде од прилика. Се редиме, 60 души, а по вечерие сите у пижами, исто облечени у ходникот, и јас бев
пошто по висина, нели се редат, имаше 4 одделенија, по не знам колку луѓе, по 20, така нешто, нема факета за збор сега. Јас бев во вториот ред, по висина, и проаѓа под офицерот, што не беше пред повечерија спрема, значи првата вечер. Проаѓа офицерот, албанец, и проаѓа под офицеров и ми прави, војник, излези, поведате господине, уште еден дечко, ти го викај него, не трга на страна и ми вика, вежбаш ли нешто? Вежбам, му викам, кикбокс, ово, она. Тренирам, вежбам, склекој ме, кој ми вика, ти ќе ми бидеш, односно, ти ќе бидеш командир на тимовше, дечко ќе ти биде заменик командир. И тоа пази, имаше со нас и албанци, значи, се разбереме, имаше турци, босанци, не беше тоа дека албанец, па ајде, оно, ќе одбере албанци, значи, дечко, како знам дека сум јас создаден за војник. Олик, так ме зима, не носи ти ќе ми бидеш командир, добро, доаѓаат што ми беше постар водник таму овона. Добро, се запознаваме, ти ќе бидеш тоа. Значи, од прва вечер, како доаѓам таму, желба имав да бидам јас тој што ќе го изберат за командир, како доаѓам, прво ми избираат мене. Значи, самиот лик и градбата ми била создадена за тоа. Си ја вршев работа како што си ја вршев, арно, ама деца, дечишта, војничиња по 18-19 години, почнаа се формираат као групи. Е сега, интересно беше што имаше македонска група, неколку македонски групи, неколку албански, значи зборам по 2-3, што се дружаа највише. Е сега, моја група беше многу интересна. Кај мене бевме... бевме ја... Ај сега да не ги зборам по име, може нема да сакаат. Значи ја, уште тројца македонци, значи јас, бевме три четворица македонци, имавме албанец и босанец. Екипата не беше факта. Као се вика, и многу глупости правев. Сега најинтересниот дел, чекај, имам и некои слики тука ќе ви покажам. Чисто. Значи, кој ќе ги остаеш, зашо сите војници нон-стоп мора да прават нешто? Дали чиста, дали мета, дали... Зашо, ако остаеш војник со слободно време, си ева мамата. Која војниците ние имавме слободно време, почињаа се дешаваат вакви работи. Значи, сега имајте на ум дека ова е 2014 година, и дека е сликано, односно сликано со компир. Значи, јас имав некој за тето. Така што е ова се дешаваше кога ќе ги оставеа војниците сами. И overall ни беше многу јако, многу интересно во секој случај. Па тоа пушки која ни задужија после, ле, тоа беше живи радост. На мене, поготоа живеев, закав да си ја пикнам пушката што се вика у гради да ми спие цело време. Е, ова се дешаваше која не остава сами. Ова беше навечер претешно, пред да си легнуеме. Треба 10 сат да си легнеш, ние севме до 1 сат вечер и лудуевме низ касарам. Кој ќе ви текне сам. У секој случај, беше интересно. Е, сега, која више почнавме, нели закажав, која више почнавме, се формиравме со тие, да речам, екипи, групи, пази, немаше тепачки, немаше оно, знаевме, се фатиме за врат, ама нима кажано дека тепачки никако не смее да има, и кој ќе се степавме, беше, нели сите знаат дека сме се степали, ама беше, еј, судрив у прозор, ќе не праша офицерот или подофицерот шо се деси, судрив у врата, судрив у прозор, и немаше тастање. Сега, после тоа почнав малце да ме тастат, пошто почнав да ја претерувам работа, на некои одредени личности им правев некои одредени работи и се жалеа, многу плачеа од мене, ама јеби га, тоа е, сега ако ме гледат ги поздравувам, знаат тие кои се. Најинтересната работа што имаме направено со мојава екипа, се спремам за спиење една вечер, еве ги патем креветите како изгледа, сега за причава што ќе ви ја кажувам, ќе биде битно ова. Значи, се спремаме за спиење, се легнува све, предходно се договараме со моја екипа, значи, албанец, босанец и ние македонци шо бевме гъс преку глаза, значи сите глупости што се прави, ние ги правим. И као свика, легнуваме навечер, сите легнуваат да спијат, а ја пошо бев командир на тимов, и имав право да одредам пожарни, ти реков ми рече списоци, мисоци, и вечерта направив пожарниот, тоа е човекот што, дај да речеме, стражари на вечер смена, третата смена да биде еден од мојове. И као се вика, стануваме, се договараме, пример, 2 од 3 сат, не знам како беше, стануам, ги будам другија, пожарниот наш, доаѓа. И дечко што сакавме да го поебаме, пази, тоа не беше све ништо лично, беше као заебанција, се заебаваме цело време, тоа беше поиска, брат. Зијаме чаршави и полека го врзуваме за кревет, тоа е за
овој горниот дел од креветот. Значи, он спиеше горе и ние го горзуваме, еден чаршав данг, друг чаршав шранг и починјаме. Е, сега не знам дали беше таа ситуација кога го затепавме со нешто или го му запаливме, имаше на еден дечко, пошо боси спија, му ставаме весник меѓу прстите и му ја запаливме весник, он врзан. Мислам дека ова беше таа ситуација. И почија како осеќа... Почија да мрда ко риба на судо. А, пичка, но. Као се вика и... Прета, знаеш, а уније се разбегавме сви, се легнуваме у кревет. Са добро, он не бил врзан за да го убиеме, баб се одврза, знаеш, ке се извлече. И, а, о, кој беше, ке видите вие, вака, ке видите вие. Така, ние приштим од сме. И утре ден та ме вика под офицерот што ми беше дежуран, тогаш викенд беше, не знам што беше. Мандаровски, што сте правиле синоќа тие твоите? Не, господине, не е точно, викам, како влезете, викам, прашајте, влагал со кој што, како, не бил Мандаровски, никој ништо не знае. Е, так икс работ имаше многу, као, интересно у секој случај, да имаше уште војска таква, не знам дали има, мислам дека нема, пошто немаат потреба више од тоа. Мислам дека би ви препорачал да идете, да ги ослужите тие 3 месеца или колку се, чисто ради дружбата. Дружбата е многу ва, многу добра дружбата. Интересно е, ќе научите нешто, ќе имате лоши моменти, односно доколку има, зборам да се пријавите, доколку би отишле. Ќе имате и лош период, пример, од тие 3-4 месеца колку сте. 2 недели ќе бидете у депресија, ќе ви седат дома, нешто ќе ви кликне, значи тоа е све процес. Али overall, превоо искуство, да има, би препорачал на секој да се пријави. За крај на видеово, пак ја кажам, сакав само да споделам дека е чувството убаво, интересно, да се одслужиш, да знаеш што е. Од друга страна, ќе запознаеш луѓе што ќе ти останат другари за цел живот, јас се уште имам луѓе што се поштувам со нив, не сакам да зборам нели за тоа професионалната војска, ова на конкурсите и ова на, меѓутоа имам уште што ми се другари од оваа војска што се у специјални единици и во редовна војска, односно обичните единици, ќе би останат тие за цел живот. Имам другари од тука што служевме, што влегува и во полиција. Во држава секогаш ќе ти служи такво нешто, да се познаеш со човек. Искуството како искуство за доброволен воен рок, одлично. Значи, секој би препорачал да го помине. А за крај ве од мене хинт тип, тие што сакате да се пријавите да бидете професионални војници, баталјата тоа не ви треба. Значи, не ви треба, пак не сакам да разглавам таа тема и да кажам зашто или како, меѓутоа, не ви треба тоа. Ајде, да не омаловажувам, да не кажувам, некојаш кој ќе бидам изнервиран, ќе седнам пред камера и ќе кажам све што имам да кажам на таа тема. Ова видео беше битно да ви кажам само дека искуството како искуство е тоа, да ви кажам дека не сум поише во војска, не сум војник, никогаш поише нема ни да бидам, ако бидам некојаш војник, тоа ќе биде на страна од овде, сватате како сакате, нема да бидам у ИСИС. Тоа, сакам да споделам со вас, затоа што имав многу такви прашања. Ако има, не знам, видете, распрашајте се, би препорачал да го одслужите тој воен рок, иако мислам дека повеќе го нема. Тоа, се гледаме некој наредно видео, ако ви интересира нешто повеќе околу ова, да влезам детално, значи некој 20-25 минути видео од искуства ваму таму, пишете му коментари, ако има доволно лайкови коментари ово на интерес, ќе го направам и тоа видео и детално ќе ви раскажам што се дешавало, како се дешавало и многу повише дешавки. Се гледам!